чест е да се биде градоначелник на Прилеп, лулката на македонската уметност и култура. А особена чест ми е вечерва да им изразам топло добре дојде вам, нашите гости и пријатели од Република Словенија, во деновите, кога нашата земја, наша пријателска држава, го превзема кормилото за да преседава со Советот на Европската Унија 3 месеци пред одржување на конференцијата во која Западен Балкан, иднината и проширувањето на Европската Унија ќе бидат незините најзначајни теми. Сето ова, во година кога нашата држава ја одбележува 30 годишнината од своето осамостојување. Темелот на секој политички напредок лежи во негувањето и надградувањето на пријателските билатерални, политички, економски и културни релации. А ние вечерамо сме овде токму за таа цел. Македонската култура, особено Прилеп, годинава со пиетет и ја чествува 100 годишнината од раѓањето на кодификаторот на современиот македонски јазик Блаже Конески. Чествуваме 100 години од раѓањето на врвниот драматург, романописец, публицист, истакнат културен деец Коле Чашуле. Славиме 100 години од раѓањето на Благоја Корубин, филолог, преведувач, научен работник, кој дал голем придонос во негувањето и развојот на македонскиот литературен јазик. Сите тројца се наши сограѓани, наши прилепчани. Оддавајќи им почит, сакам да истакнам дека денес во светскиот бисерен гирден на успешни културни дејци, наши современици, се многу уметници од нашата држава и од пријателска Словенија, а словенечката култура, пак меѓу другото, ја одбележува и 95 годишнината од раѓањето на композиторот Јанес Матичич. Вечерва со нас се почитувани пријатели, гостинката од Словенија, ловорка Немеш Дулар и пијанистката од нашата земја, нашата сограѓанка Јасмина Трајческа. Вечерашниот концерт, насловен како Балканска синтеза, воедно е и нивни голем јубилеј, 20 години, взаемна концерт на пијанистичка активност, на што им патувам искрени честитки на двете. Имајќи го предвид нивното уметничко портфолио, убеден сум дека двете дами, двете големи уметници вечерва ќе освојат сцената, а дека сите ние овде присутните ќе ужимаме во нивното музицирање. Ви благодарам за вашето учество на овој вечерешнот настан во час на 30 години на независна Словенија, во час на нашето второ председателство на Европска Унија, кој започинува на 1. јули, и во час на 30 години на пријателство и партнерство меѓу наши две држави. Балканска синтеза е еден занимлив проект кој е одличен пример те наше дугогодишне богате културне сарадње и размене измеѓу наше две држави. И баш због тога и наша амбасада ја сматрала да е тај проект заслужува нашу финансиску подршку. А и овој вечерашни концерт е на неки начин доказ да се културни живот поново враќа. Култура е сигурно била една од највеќих жртва те пандемије и наша културна размена, која е била свих тих 30 година врло богата, се у тој зладне години и по зауставила. Ево, ја мислим да се и со овим проектом вечерас поново покренула. Нечу пуно о проекту, било е о томе веќе нешто речено. Ја би само желео да се захвалим и градоначелнику и граду Прилепу и Дому културе за гостопримство. И наравно, пред свега желео би да захвалим обе уметнице, обе пијанистице за труд кој су уложиле у тај проекат. И уедно би им желео и да им честитам за 20 година нивните музичке кариере.